Сите патни правци предвидени во програмата на Македонија пат за 2012-та, вклучувајќи го и проектот Новачки пат, биле 100% завршени со реконструкција и санација, посочи генералниот директор на оваа фирма на стартот на градежните активности на зафатот од 1 километар кон општина Новаци. Значи, може да констатирам дека за оваа година сите средства што се предвидени за санација, крпење на ударни дупки и други се реализирани, да речам, и надминати. Јас се надевам и очекувам сега, бидејќи вработените од Македонија пат дадува максимум и, да речем, морам да им се заблагодарам за ова нивно ангажман. Можам да речам дека, ако е потребно, Македонија пат има можност и има капацитет уште 2 месеца, ако временските услови дозволуваат, да продолжиме со нашите активности. Кондициона во моментов Македонија пат стоела добро, се кревала на нозе, вели Кадрио. Па дел од задоцетите плати, уште една плата остана се уште неисплатена, но можам да ви кажам дека перманентно како излагаат вработените или се преземаат од другите институции, или пак, еве сега еден пакет што беше, што е еден дел од Македонија пат, една служба која преминува во агенцијата, тоа се услугите за наплатување на рампите и автопатиштата преминува тамо и така ние перманентно по 300-400 им ги плаќаме сите заостанати. Значи, еден дел од вработените веќе ги зеле сите плати допринеси, што знаат, дневниците исто така се исплатени на сите. 2012-та во цело се исплатиле вработените. Останувал само еден дел од 2011-та година. Враќали и заостанати долгови кои директорот ги наследил. Многу долгови, како што се 6 години неисплатени струи, ми ги плаќаме еве по рати, еве ова е веќе четврта рата. Доверители исто така на многу им се исплаќа, но сега е периодот кога и агенцијата најави дека на 1.10 ќе ги прими вработените кои ги даваа услугите за наплата во патарините. Кадрио истакна дека растоварување било тоа што Агенцијата за државни патишта конечно, како што и од секогаш било, ќе го преземе управувањето и на платата на патарините. Иако примопредавање не било направено, тој се надева дека проблемите ќе се надминат и во иднина агенцијата ќе има успешна работа. Компанијата од која зависи безбедноста на патиштата низ земјава, нивната реконструкција, санација и одржување, минатата година имаше крах кој резултираше со штрајк на вработените заради неисплатени плати, теренски додатоци и сини картони. Тогаш синдикатот посочуваше дека 950 милиони денари кои државата ги издвојува за програмата биле малку заради зголемениот обем на работа и тој фонд не бил доволен. Иако фирмата беше во штрајк, сепак вработените ги расчистуваа патиштата во текот на зимата.